Доделени наградите и признанијата по повод патронот на град Штип Свети Никола. Церемонијата годинава, за разлика од претходните години, се одвиваше за време на пандемија, со почитување на мерките и протоколите за заштита од ширење на КОВИД-19. Со признанијата Свети Никола се здобија професор доктор Кирил Барбареев, универзитетски професор, хуманистката Катица Жежова и Мирко Раџаков, спортски работник и педагог. Орденот Свети Никола му припадна на доктор Михаил Данев. Благодарам за признанието кое ми го одаде општината, заради тоа што навистина измина долг временски период. Воедно сакам да го честитам на сите граѓани на општината Штип јубилејот, односно патронот, да посакам многу успех и постигнување на други соодветни, уште подобри резултати. За мене ова признание е заправо, јас имам многу признанија од Фудбалската федерација на Македонија. Тие ми беа исто голема, причинуваа ми голема радост. Но ова признание од граѓаните на Штип ми е најголемо задоволство. Го примив со голема радост и посакувам успех на Брегалница да ги повторат овие резултати што јас ги имав во историјата што помина веќе. За мене лично ова награда ми е многу мила, многу драга, што бев изненадена од ова што го добив. Јас се бавам со хуманитарност. Наистина ми е многу драго и привилегија како професор да ја добијам наградата од градот во кој што живеам и работам, особено патронот на градот Свети Никола, кој што е прогласен за светец на вистината, на честа. Ова е само уште една поддршка за патот по кој што сум тргнал да одам, а тоа е образованието како клучната тема за која што мислам и верувам дека е тема која што може да не направи сите да бидеме подобри, да живееме во поубаво место. Благодарам уште еднаш на општината и сум благодарен навистина на градот на ова признание. Благодарност и задоволство упати и веде градоначалникот на општина Штип Јане Миланов. Јас би сакал да го изразам моето задоволство што, еве, на крајот од мојот мандат како вршител на должност на градоначалник имав можност, имав огромна чест да ги додам овие признанија Свети Никола, и она што сакам да го кажам во оваа прилика е, за жал, оваа церемонија е прилично скромна поради условите што се наметнати од оваа светска пандемија, но воедно би сакал да изразам надеж дека во скориот нареден период дека ќе се условите подобрат во таа смисла. Овде би сакал да им честитам на сите добитници на овие признанија. Она што е мое убедување, кое што го делат, гледам, и другите граѓани, е дека овие признанија годинава отидоа во вистински раце. Целата свеченост се одвиваше во кабинетот на градоначалникот со физичко присуство на добитниците на признанијата и наградите.